kratki najavi za današnji dnevnik. Изгледот на Кеј Македонија на лето не е пријатна слика, но е концепт кој треба да продолжи, рече градоначалникот Пецаков. Продолжи судскиот процес против Мерко за незаконско поставување директори во 4 училишта. Денес официјално започна новата академска 2024-2025 година. Нетањаху му порача на Иран дека нема место на Блискиот исток кој е надвор од дострелот на Израел. Со содржините на дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид по студеното утро, во текот на денот имавме сончево и во утравото време со максимална дневна температура од 18 степени Целзиусови. Во среда, во Западна и Централна Европа, како и во северните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров, ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и во поголем дел од Пиренејскиот полуостров. Во останатите предели од Европа ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност, но со невообичаено ниски температури за овој период од годината. Со исклучок на крајните источни и североисточни предели каде што температурите ќе бидат во границите на повеќе годишниот просек. Утре во северните предели на Балканскиот полуостров ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде постудено со пад на температурите. Максималните дневни температури ќе се движат од 17 до 26 степени. Во Македонија во среда, студен утро со утрински температури кои што ќе се движат во интервал од 0 до 10 степени. Во текот на денот ќе преовладува претежно сончево, ветровито и потопло време, со дневни температури кои што ќе бидат во пораст. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат до 17, односно до 27 степени. Во Охрид во среда, по студеното утро, во текот на денот ќе преовладува сончево, ветровито и свежо време. Ќе дува умерен северозападен ветер. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 20 степени. Во Охрид во четврто ќе преовладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во попладневните часови зголемување на облачноста, а во вечерните часови во текот на ноќта, четврто кон петок, нестабилно време со слаби врнежи од дожд. Утринската температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 21 степен. Во петок, умерено, облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и максимално 23 степени. Во сабота, во Охрид, умерено, облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде ветровито и посвежо со пад на дневните температури. Минималната температура од 12 степени, додека пак дневната ќе достигне до 17 степени. Кошаркарска школа за деца Pro Basket Junior врши упис на нови членови. Момчиња и девојчиња на возраст од 5 до 13 години можат да се пријават во текот на цел месец септември. Со Pro Basket Junior, заедно за правилен раст и развој на децата. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании.
рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Урбаната опрема на КЕ Македонија, такси, превозот и концертите во шпицот на сезоната беа тема на седницата на Совет, резервирана за советнички прашања. Опозицијата побара од градоначалникот да ја сподели со советниците и јавноста неговата визија за следното лето, односно дали нешто од проблемите кои го мачат туристички Охрид ќе се промени на подобро. Изгледот на КЕ Македонија на лето за градоначалникот не е пријатна слика, но според него е концепт кој сепак треба да продолжи. Додека пак за самоволието на такси превозниците се уште нема лек. Каква е визијата на градоначалникот на Охрид и на локалната самоуправа за предстојното лето 2025-та од аспект на урбаната опрема и игрите на отворено на улица КЕ Македонија, концертите збиени во шпицот на сезоната и проблемите со такси превозот? Ова прашање беше упатено до градоначалникот на последната седница на Совет од страна на координаторката на советничката група на СДСМ и коалицијата Живка Ангеловска. Пред една година вие и сами откажавте дека не ви се допаѓа како изгледа и дека ќе се обидете за сите тие тезги, реквизити, боксови, да најдете друга локација или да ги разредите. Меѓутоа, очигледно не е најдена, затоа што повторно и ова лето беа тука. Вториот аспект е услугата од такси превозот. Исто така беше кога ги се зголемуваа цените на услугите. Вие навистина кажавте дека сте запознаени со проблемот кој што го имаат граѓаните, но сега веќе кога се зголемуваат цените, дури и лично ќе се ангажирате во однос на подобрување на квалитетот, меѓутоа пред се да нема селективност при во однос на превозот, така што не само што тоа не се случи ова лето, навистина беше крајно тешко да се нагде такси превоз, а селективноста беше на највисоко ниво. И третиот аспект во однос на вашата визија за лето 2025-то се концертите. Кога баравме разредување на концертите, односно да не се случува се во шпицот на сезоната. Во врска со растеретувањето на шпицот на сезоната од концерти, градоначалникот смета дека како локална самоуправа не можат многу да направат. Посочи дека настаните кои ги финансира и организира локалната како Винофест, Охрид Вотер Фестивал и Джес Фестивалот и кои привлекуваат посетители се надвор од пикот на сезоната и во насока на нејзино продолжување. Тоа е тоа општина што може да направи, она што ние го организираме да го како локална самоуправа да го растеретиме шпицот на сезоната или ако сакате да привлечиме дополнителен број на туристи. Јас или било кој градоначалник или ако сакате институцијата Општина Охрид не ги организира концертите околу 2 август, кој што не се организира ниту прва ниту 10 напротив 30 години. Зошто? Затоа што Охрид е тоаш непосетен. Јас на продукција освен да не издавам термини и да речеме Охрид нема да ќе биде град без концерти, не гледам друг начин. Пецаков додаде дека и да не ги издава општината просторите за концерти, сепак има објекти во градот кои не се под општина и каде истите ќе продолжат да се организираат, нешто што општината не може да го забрани. Притоа посочи дека приходите од издавањето на стадионот Билјанини извори за концерти и од користењето на спортските терени од екипи за подготовки во текот на летото се доволни јавното предпријатие 3 месеци да подели плата на вработените. Во врска пак со проблемите во такси превозот во текот на летото, градоначалникот кажа дека биле спроведувани засилени контроли во соработка со пазарната инспекција и УИП, но казните, како што рече, не им значат ништо на таксистите и тие продолжуваат со лошата пракса на невклучување таксиметар, кажување цени од ракав, одбирање патници и слично.
Очигледно за таксистите овие казни скоро и ништо да не значат, затоа што го чувствуваат како период кој што веројатно прават печалат пари кои што во текот на годината нормално не може ги спечелат и сето тоа е на грбот на граѓаните и туристите, посебно на граѓаните од Охрид, на кои што такси превозот во летен период би рекол дека иму е недостапен, односно невозможно да искористиш и реално огромен проблем на градот и она што мене ми е најголема пречка или најголем проблем е тоа што представува грда слика на целиот град. И тоа е нешто за што треба да поработиме. Што се однесува до изгледот на Кеј Македонија во лето со куќарките за продажба на храна, сувенири, игрите на отворено, боксовите во вчињата, тоа најверојатно охригани и гостите ќе го гледаат и доживуваат и идното лето, бидејќи за градоначалникот е концепт кој што постоел и најверојатно треба да постои и не гледал ништо поразлично од Лондон, Њујорк, Париз и Милано, каде се продава брза храна на улица. Додаде дека ги прифаќал коментарите и дека не е пријатна слика за гледање, но јавното предпријатие Градски пазар има приходи од издавање на локациите и уште еднаш ги спомна 50-те фамилии кои заработувале за животот тие содржини во текот на летото. Утешително за Охриѓани, според градоначалникот, е што тоа трае само 2 месеци во Охрид, за разлика од светските метрополи, каде со тоа се соочува 365 дена во годината. Во Основниот суд во Струга продолжи судскиот процес против градоначалникот Рами Смерко за незаконско поставување директори во 4 училишта. Сведоците велат дека трпеле притисоци и мобинг од поставените директори да подпишуваат документи. Продолжи судскиот процес против градоначалникот Рами Смерко за незаконско поставување на директори во училиштата. Исказ даваше секретарката во основното училиште од Велешта, која кажа дека трпела мобинг од директорката. Под притисок била принудена да потпише потврда дека директорката Екзона Шеј има 5-годишно работно искуство. За повреда на работно место пријавила во трудовиот инспекторат и полиција, сведочеше секретарката Кумриша Хани. Дека директорката била незаконски поставена, потврди и Државниот просветен инспекторат. Таа била вработена како наставник во време кога била абсолвент на филолошкиот факултет. Таа е именувана без искуство од 5 години. Таа е бидена на замена за 3 месеци во 2016 година, вработена како педагог. Меѓутоа, во тој период таа се уште немаше диплома. Незината плата е исплатена за целиот период кога е бидена именувана. Во рокот година и пол има оштетување, имаме штета на предвидените средства, значи се исплатени на лице кои што не ги исполнува условите. Обвинителството го спори вештачењето на техничкиот советник ангажиран од одбраната, кој тврди дека со исплатените плати нема оштетување на буџетот. Со ова се докажува дека е оштетено школото. Бидејќи истиот не требаше да биде како веде директор, таа сума да ги земи тие пари. Обвинителството го товари Мерко за незаконско назначување директори во 4 училишта. Во Основниот суд во Струга се водат 2 засебни судски постапки. Обвинети се уште тројца вработени за несовесно работење во службата и фалсификување исправи. Денеска официјално започна новата академска 2024-2025 година. По тој повод на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид се одржа свечен час за добре дојде на новата 46-та поред генерација студенти. 46-та генерација студенти на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид денеска со свечен час ја започна академската 2024-2025 година. Добре дојде на бруцошите, на првиот академски час им посакаа продеканот за настава на ФТУ професор доктор Бранко Николовски и проректорот за настава на УКЛО професор доктор Цветко Андреевски. Во услови кога драматично опаѓа интересот кај студентите за школување на домашните државни факултети, каде бројот на студенти постојано се намалува во последните 10 години, проректорот Андреевски сподели убава вест. Оваа година имаме поголем број на студенти во однос на претходната година, што е навистина добар знак со оглед на тоа што е намален бројот на матуранти за 5% во однос на минатата година. Очекуваме многу од оваа генерација, како се разбира и од сите предходни
нашиот универзитет е дел од универзитетската алијанса Колорс, Европската универзитетска алијанса, која што им дава дополнителни можности на нашите студенти за соработка со нивни колеги, за мобилност во странство, за учество во проекти и се она што значи подобар и поквалитетен студентски живот и се разбира повисоко ниво на настава и на знаење. Факултетот за туризам и угостителство во Охрид ги има сите потребни ресурси за успешно студирање. Студентите ја имаат сета потребна литература, професорите и асистентскиот кадар им стои на располагање во текот на наставата, во рамки на предавањата на приемни денови, како и преку имейл комуникација во секое време, а на студентите се трудиме и да им го лесниме организацискиот дел на нивното студирање, вели продеканот за настава Николовски. На нашиот факултет дипломата што ја добиваат нашите студенти е меѓународно призната диплома, која што е применлива во целиот европски образовен простор, со оглед на тоа што го имаме целосно имплементирано европскиот кредит трансфер систем. Студентите во текот на студиите имаат можност да се вклучат во меѓународни програми, како што е Erasmus Plus програмата во рамките на Европската Унија, CEPUS програмата, но и нудиме и задолжителна пракса во текот на нивните студии, со оглед на тоа што треба да бидат спремни да се вклучат веднаш по дипломирањето во рамките на стопанството. Факултетот за туризам и угостителство во Охрид е една од 11 единици на УКЛО во Битола и е најстара институција од образованието во Македонија од областта на туризам, угостителство, царина и шпедиција, осигурување и менеджмент во услужниот сектор. Да погледнеме кои вести ги пренесоа странските новински агенции. Светот денеска. Се запалил училишен автобус во Тајланд. Најмалку 25 лица загинале, а 16 ученици и тројца наставници се повредени и хоспитализирани. Министерот за внатрешни работи не можел веднаш да го потврди точниот број на повредени или загинати. Во моментот на несреќата во автобусот имало 44 патници и министерот рекол дека врз основа на бројот на преживеани се верува дека загинале 25 лица. Истрагата на лице место на несреќата се уште не била завршена, бидејќи автобусот бил премногу жежок за да можат истражителите безбедно да влезат. Учениците и наставниците патувале на екскурзија, кога автобусот се запалил во предградие на главниот град Бангкок. Причината за инцидентот се уште се истрашува, соопштил министерот за транспорт. Во напад со нож во супермаркет во Шангај загинале 3 лица, а 15 се повредени, соопштила кинеската полиција. Повредените се надвор од животна опасност. Напаѓачот бил 37 годишен маж, кој веднаш по дојавата за инцидентот бил уапсен од страна на полицијата. Според првичните информации, напаѓачот побесал поради лични финансиски причини и жртвите били случајни минувачи. На снимките се гледа како напаѓачот минува низ супермаркетот со ножеви во двете раце, но дека купувачите се обидуваат да побегнат. Полицијата работи на утврдување на деталите за нападот. Израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху му порача на Иран дека нема место на Блискиот исток, кој е надвор од острелот на Израел, два дена откако израелската армија губи лидерот на либанската милитантска група Хезболах. Говорејќи на англиски јазик, во 3-минутното видео објавено од неговата канцеларија, Нетањаху се објавил на народот на Иран, обвинувајќи ја иранската влада дека го турка Блискиот исток подлабоко во војна, на сметка на собствениот народ. Нема место на Блискиот исток до кое Израел не може да досегне. Нема место на кое нема да отидеме за да го заштитиме нашиот народ и нашата земја, рекол Нетањаху. Според неговите зборови, мирот меѓу Иран и Израел ќе настапи кога Иран ќе биде конечно ослободен, што, како што рече тој, ќе се случи многу порано отколку што многу луѓе мислат. Филмски грабеж во Париз. Четворица кратци со автомобил влегле во луксузен дуќан на Луи Витон во Париз и украле роба во вредност од неколку стотини илјади евра. Кратците, за 4 минути, колку што траел грабежот, во багажникот од колата ставиле стотина парчина брендирана роба и побегнале. Грабежот бил откриен во 6:30 минути, 2 часа откако се случил, и била повикана полицијата. По завршување на увидот, полицијата ги прегледала снимките од надзорните камери, барајќи било какви траги. Истрагата била доверена на специјална единица која соработува со судството, соопштила полицијата. Почитувани гледачи, го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!